Така е, ново изданије на улица Македонија. Се надевам дека веќе сме со знак на препознавање. Кога ќе слушнете убавата музика, се трудиме да биде македонска. Знаете дека е време за ново изданије на улица Македонија. Денеска е недела попладне, 16:15 часот. Вие гледате Алфа телевизија. Предпоставам дека завршивте со фамилиарните обврски, може би веќе се все уште на вашиот неделен ручек, ама темата која што денеска ќе имаме на улица Македонија, решивме да имаме тематска емисија, дефинитивно ќе ве разморда малку и ќе ве извлече од комфорната зона. А улица Македонија има освежување од оваа емисија, освен тоа што сме убаво накитени и сме предновогодишно еуфорични, имаме и освежување, имаме нови млади момци кои што ќе ја направат оваа емисија уште по лежерна и по опуштичка. Бендот на улица Македонија се викаат, така решија. Мене ми е многу драго што така решија. Тука се Мишел, тука е Ристе, тука е Баки, Марко го знаеме од претходните сезони и Кико е вокал. Кико, ти ќе бидеш сега фронтмено, ти ќе одговараш на моите кратки прашања. Нема проблем. Прво, како се чувствувате? Одлично. Ти благодариме на поканата. Искрено ни е чест што имаме можност да сме официјалниот бенд на оваа прекрасна емисија. Ви благодарим. Луѓето ќе ве гледаат во различни изданија, значи вие сте момци кои што значи буквално свират се. Од джез до народно, до староградско, до забавно, до странско и верувате, многу ми е драго што ве имаме на улица Македонија. Ќе ве чуеме денеска со 3-4 композиции, ама да не откриваме се на почеток. Да не откриваме. Ете така. Ви напоменав дека улица Македонија денеска ќе биде тематска. Тематска затоа што моите и вашите денешни гостинки се посебни по многу нешта, а совршено одговараат на темата која што денеска решивме да ја имаме. Една феминистичка тема која што може да роди многу подтеми, но на почетокот, пред да се упатам кај моите гостинки, сакам да ви прочитам извадок од еден текст кој што го напиша едната од нив. Живееме во општество каде што жените честопати се осудувани за кои што секогаш има предрасуди, особено за убавите жени, и тоа е една болна тема која што често ја избегнуваме. Морам да ви го прочитам текстот за да ме разберете што сакам да ви кажам. Вели, фрлање на тема врз згодна жена. Проклетството од средниот век да се анатемисаат напредни идеи и да се палат на клада згодни и умни жени, проклето не поминува ни с филтрите на модерното време без предрасуди ширум светот. За председателката на Хрватска, Колинда Грабар, од таблоидите веднаш дознавме каков костим за капење носи со пакосни коментари за незиното природно бујно попрсие. А жената е фотната на плажа каде е вообичаено да носиш костим за капење. Повампирената инквизиција шизоидно реагира и на разголените фотки на новата и преубава прва дама на Америка, Мелани Трамп. Патем, тоа се професионални фотки на фотомодел. Истите папарачки приказнени се сервираа и за топ моделот Карла Бруни, сопруга на Саркози и редици слични анатеми врз згодни жени. Никако да се прифатиме дека е возможно жената да биде и убава, и секси, и умна, и успешна, и срекна. Отинели и така ни одговара. Ако е убава, мора да е глупава, а ако е изгодна и убава, сигурно е неморална. А ако е успешна, обштествено ангажирана и реализирана, е тогаш е жив ѓавол и треба да се гори на клада. Драги мои, предпоставувам, веќе разбравте за каква тема станува збор. Но она што е поинтересно, што денеска на улица Македонија, односно низ улица Македонија, ќе прошетаат две прекрасни дами подеднакво убави, подеднакво реализирани, подеднакво успешни во она што го работат, а толку сестрани. Денеска низ улица Македонија ќе прошетаат професорката по македонски јазик и еден космополит кој што ми е драго што го познавам и што можам да го вбројам во моите пријатели, професорка Тања Алексич, и Ведрана Ѓорѓевиќ, која што е ТВ лице и ја едно време излегуваше од фрижидер, мислам дека нема да ми се налути така што велам за неа. Таа беше синоним за убаво ТВ лице, манекенка, модел, но сега работи нешто сосема друго. Да ми јас морам да ви се придружам. Се из Назборев. Повели ти благодарим. Се селам кај моите гостинки. И па, драги мои дами, како што е редот, добро дојдовте на улица Македонија.
Добро ве најдовме. Добро ве најдовме. Благодарам на поканата. Мислам дека убаво се чувствувате, иако ова атмосфера ви е близка. И двете сте ТВ лица. Ќе почнам со Тања. Мојата драга Тања, која што едно време не едуцираше и малку ги тргаше на страна сите оние стереотипи кога зборуваме за телевизиска емисија. Но она што е најинтересно е тоа што ти, многу луѓе можеби не знаат дека ти си професорка по македонски јазик, обожувана од своите ученици. Тања, како е да си убава, згодна жена во зрели години, која што е професорка при тоа и која што не се срами и не е страф отворено да зборува за болни теми за нашето помалку затворено општество? Кој ќе те најави некој вака, очекуваш некој друг сега да влезе. Не можам да се препознам во најавата. Да, си, да, си. Убаво студио, убав амбиент, убава предновогодишна атмосфера, убавици до мене. Не треба ништо да кажам, само да уживам винце, музика. Така е, сакаме да се чувствувате така убаво. Баш убаво, како дома. Пријатно, како дома, баш како дома. Оно што беше предизвик за мене, баш како просветен работник, е токму да чепнам во теми за кои што многумина не се осмелуваат да зборуваат, меѓутоа имаме потреба како општество. Постојано го повторувам тоа, затоа што навистина сексуалното образование бара огромна одговорност од целиот систем, значи и од училницата, од училиштето, од семејството, како јадро на едно општество, да се зборува за она, за да можат децата подготвени да влезат во тој нивен сексуален живот, а секако една обширна, широка тема. Значи се работи за тема полна со предрасуди, стереотипи, страв, срам. Ја би била многу позадоволна да се срамиме, децата да се срамат, па да не брзаат со сексуалноста, со експериментирањето, со предвремено влегување во сексуални односи, а да не се срамат да прашуваат, да зборуваат за се оно што е важно за нивниот здрав сексуален живот. Ама сепак не ми одговори на прашањето, одма од старт го поставувам, како е да се биде една образована интелектуалка која што е притоа преубава, која што им пркоси на своите години и која што е храбра? Обично. Значи, многу дали е обично тешко? Се биде. Ја не се ни доживувам вака како што ти ме доживуваш. Јас се доживувам како многу обична учителка во едно од најдобрите, најелитните скопски гимназии, Радио Овчевски Корчаген, што е, нели, големо задоволство да си дел од едно такво училиште. И воопшто не сметам дека нешто посебно ми се случува во животот. Баш се доживувам како обична жена, мајка, сопруга. Влегов малку во медиумските води, што не ми е место, но ете, успеав да се снајдам, да испратам некоја порака, која ете, се уште се трудиме да ја ставиме на здрави нози, да продолжиме со тие теми, да се работи за сексуална едукација. Немав некои проблеми со моите колеги, со луѓето кои ме познаваат, со учениците. Мислам дека учениците секогаш подобро ме разбираат. Помладите подобро ме разбираат. Затоа што си најверојатно пред времето. Да, во засите. Ведрана, ти си ТВ лица, а те немаме се веќе на екраните. Беше. Може би повторно ќе се вратам. Зошто? Па јас би посакала да си повторно на ТВ екраните. Те препознаваат луѓето, знаат. Беше многу се беше актуелна. По ведро време, како ти го склопи ова временска прогноза со Ведрана? Навистина беше синоним за се зезавме пред да влеземе во студио, дека беше синоним за временска прогноза. Е, ведрана од временска. Млада, тајна сексуална, јес. Ти си по пикантни. Имаме некој средно име. Да, тоа јас не верувам во случајности во животот, меѓутоа беше, да кажам, чиста случајност, која што се погоди да водам временска прогноза и да се викам Ведрана. Често пати знаја да ме праша дали су... Дали Ведрана, името ми е само за емисијата Ведрана. Викам тоа. Да, викам тоа школичката моја се вика Милена, би требало се вика Снежана. На пример, или нешто слично, не, значи тоа е чиста коинциденција, меѓутоа се вклопи во добар момент за луѓето да ме запознаат по тој проект и да ме запамтат заради тоа што не може по 10 проекти да те памтат. Сигурно има еден каде што најмногу оставаш печат, каде што најмногу ќе остане или впечаток, каде што најмногу ќе те паметат по тој проект. Така е. Млада, убава, реализирана жена си, работиш моментално си во маркетинг на една преубава групација. Дел си од Убавина и Здравје. Ги поздравуваме целата екипа, ти ја поздравувам во овој момент. Работиш во позадина, не си историен играч напред.
зборувавме на почетокот дека убавите жени се секогаш проследени со предрасуди. Се случуваше во животот затоа што си модел, затоа што си делет. Не манекенка, ама сепак си во тие води. Па сум била и манекенка. Значи, така и почнав во времето кога почнав на телевизија, почнав и како манекенка и како модел, снимав и реклами, бев на сите можни реви кои што беа во тој момент, иако не знаев уште на штикли додам, што се вика како не продано дете бев на штикли. И се уште не знам добро додам до ден денес. Да. Меѓутоа, да, секогаш постојат и постоеле тие стереотипи и многу е жално што поминале веќе 12 години од кога почнав да работам на телевизија и место да се намалуваат, се зголемуваат. Така, дека една жена ако е успешна во тоа што го работи во незината сфера, дека сигурно е... Што пак ја убава? Да. Уште е проблемот поголем. Да. Значи, она мора нешто таму со некој нешто преку овој. Нешто мора да се најде, да. Или е глупава, или ако не е глупава, заради паметна, ова. Да. Или сега е поново, па колку години имаш? 31 ќе правам. Не си мажена, нешто има проблем со тебе. Па ако се омажеш, после ќе има проблем, имаш дете, немаш дете, а зошто немаш дете? Па кога имаш едно дете, зошто немаш две деца? Така, и така муавата продолжува до не знам колку години ќе видиме. Само ќе ти најдат нешто. Да. После 50 галеви за се. Тогаш ќе видиме до тогаш дали вие ќе кажете дали има некаков проблем и после 50. Сигурно ќе најдат нешто, не знам. Да, ама тоа нема да реагираш. Да нема да реагираш. Веќе ќе оттргнаме, веројатно. Дека убавите жени може да бидат и успешни. Ние спремивме еден прилог за чисти примери колку убави жени и згодни и се сликаат во, нели, провокативно, а се сериозни бизнисменки. Спремивме таков прилог. Јас предлагам да го дзирнеме. Да, погледаме прилогот за убавите и успешни жени. Стереотипот дека убавите жени не се паметни постои од многу одамна. Обштеството ги погазува младите, убави и успешни жени на база на надворешниот изглед. Ако е убава, сигурно не е паметна. А пак ако е згодна, сигурно не е морална. Сведоци сме на многу вакви настани и случувања и ке нас во Македонија, а и во целиот свет. Една од најуспешните жени за 2018-та беше Кайли Дженер, која поради својата убавина постојано беше осудувана дека е глупава. Но не секогаш празните зборови на луѓето ја кажуваат и вистината. Компанијата за козметика која ја основаше Кайли е една од најголемите компании за козметика некогаш направени. Не само што прави историја како жена, доколку компанијата продолжи да расте и наредната година, Кайли ќе биде првата најмлада милиардерка, погазувајќи го Марк Цукенберг, кој стана милиардер на 23 години. Кайли во приватен живот е и мајка на девојче и донира пари во многу организации. Анджелина Джоли, која е прогласена за најплатена актерка во Холивуд, со освоени безброј награди, огромен хуманитарец, волонтер и родител, е една од жените погазувани од холивудската индустрија во текот на незината кариера. Често осудувана дека се провлекува само поради убавината, низ текот на годините докаже дека обвинувањата не се вистините. Анджелина, која е голем поддржувач на движењето за правата на жените, има изјавено: «Ние сите знаеме дека нашата индустрија нема разновидност и еднаквост и дека има толку многу да се промени. Но имаме ниво на слобода која е незамисливо за други жени низ светот». 29-годишната Нина Ангеловска од Македонија беше првата жена која се најде на европската листа на Forbes 30 по 30, која ги истакнува најдобрите лидери, предприемачи и иноватори во Европа под 30 години. Нина првпат освоила награда за најдобра иновација во 2011-та, пошто го има лансирано Групер, кој сега има преку 2500 соработници и 170.000 регистрирани корисници. Нина е доктор на науки, говорник на многу настани, предавач, тренер и консултант во полето на маркетинг и е-трговијата. Во 2016 година, Ангеловска беше препознаена како една од 100 жени основачи во Европа од страна на германскиот магазин The Hundred. Можеме да заклучиме дека убавината на жените не е индикатор на глупавост и пропаст, туку напротив, дека убавите жени се и паметни и успешни. Нели ве облагороди некако? Да, многу видевцево. Кога зборуваме веќе за убавите жени, е пример дека во светски рамки на вистина е веќе нас, ни на една од тие успешни жени, зборувам како бизнисменки, кои што имаат развиено идеи. Ајде да зборуваме со што се може да се судрат. Какви се муавети слушаме на пример на таа тема? Ние треба Тања, да ти пишуваше на вистина онака концизно и темелно истражуваше, да напишам нешто, нели ме тера тој порив некој учителка, еднаш цел живот учителка. Ние треба да им се радуваме на убавите и успешните жени, како ние жените да не се доживуваме. Тоа е доблеста, кога ќе видиш дека некој е успешен и убав и среќен,
апсолутно треба да си среќен и задоволен и успешен покрај него. Кај на се раѓа нека завист, завидливост, љубомора, злоба, компетициски дух не иде во креативен, во креативна мислиш настока. Мислиш дека тоа е повеќе од жените отколку од мажите? Па не можам да кажам, значи категорично не, не можам. Меѓутоа мислам дека ние жените помалку се поддржуваме отколку мажите. Така, мажите се по-фер. Да, да, па ми даде Ишоре два со поглед, па гледам дека ми оди во дипломатија разговорот. Така да ние самите треба да се поддржуваме повеќе затоа што убавината е релативна. Прво тоа е дар од родителите, нели? Но секој родител треба најодговорно да гради култ на своите деца покрај убавината, да имати внатрешна убавина. Точно. И затоа да завршат така реализирани обштествено прифатени личности. Значи не само надворешен изглед, туку и внатрешна убавина. Тука е комплетноста на убавината. Дрена, како размислуваш? Јас лично сметам дека ние жените сме многу по-строги, многу по тешки во однос на другите убави жени, барем тоа е моје лично размислување, не мора сите да се сложат, но често пати ние жените знаеме да бидаме многу лоши кон друга жена, да ја бараме секогаш мана. Ако пак момците повеќе не прифаќаат, и оните прифаќаат затоа што они имаат некои други намери спрема тебе. Полесно некако се функционира со момците. Како размислуваш? Да, во мојот живот имав искуство повеќе да се дружам со мажи, значи не дека не се дружам со жени, меѓутоа мажите порано барем беше така. Сега после 10 години на телевизија мислам дека и мажите се тие кои што станаа релативно како жени во тој сегмент, значи да заприметуваат ситници. Ние сме жените сме критични, ама сме и само критични. Значи секоја жена ќе си најде нешто, нели не, не постои совршена жена, не постои совршен маж. Меѓутоа, ако јас мислам дека ти си прекрасна, ти сигурно нешто нема се допаѓа, веѓите ти биле вакви, устата ти била никаква, сакаш нешто да промениш. Сепак е тоа перцепција на еден човек како гледа на другиот. Значи не, нема еден рецепт за совршен човек. На пример, мене ми се допаѓа многу како изгледа Анджелина Джоли. Сега пример, ја видов од прилогот кој ја спомнав. А има луѓе кои што ќе кажат има премногу широка вилица, има голема уста, значи они са ќе најдат други милион мани. Да. Неки килограми. Да. Е, во склопна е за некои. Така е, во склопна муабетот памти си го зборот. Јас сакам да пуштам едни кратки асоциации. Ова се делови од филмот Малена. Значи да видиме како мојот омилен филм е да. Го обожавам, Моника Белучи. Значи ги предлагам да ги видиме двете видеа напоредно затоа што во едното ќе видиме како љубоморните пакосни жени реагираат на убавата жена, а во другото како мажите реагираат на убавата жена. Го гледаме Малена. Ајде да видиме. Убавината е проклетство, некогаш, во вакви ситуации. Тоа е еден, со еден збор само ќе кажам за филмов, ова е еден од моите омилени филмови кои што го имам гледано преку 10 пати и сека пат плачам. Да, особено на... Затоа ја скратив првата сцена, затоа што ми е... Вознемирувачка сцена, ова повампирените духови од средниот век, инквизицијата. Тоа формулација многу би се допаѓа.
самите жени покажуваат еден хистеричен однос, мразејќи си ја својата грдотија во одразот на незината убавина. Зошто тоа, Тања, така? Па веројатно заради суетата. Суетата е една од најнегативните човечки особени. Кај жените суетата е присутна, не само кај жените, кај мажите, кога не може да прифатат тугеите убавина, тоа што таа апсолутно е забележана кај мажите, кај мажкиот свет, вториот, втората сцена, вториот кадар. Не се осудуваат во филмот заради нели време на војна, тоа е веќе на друг историски момент. Така е. Меѓутоа, денешен аспект кој ќе видиме убава жена наместо да се радуваме на нејзината убавина, ние споредбувајќи се правиќи на споредбена или компаративна анализа, не сакаме да ја прифатиме убавината на другата жена. Значи правиме споредба. Таа не уништува. Човек не треба се споредува во ништо, така, секоја индивидуа. Се чувствуваат инфериорно спрема некоја. И секоја убавина е релативна. За вкусовите да не зборуваме. Може жена да биде без никакви надворешни предиспозиции за убавина, пак да е убава. Да има некој шарм, да има харизма, може да е да зрачи убава енергија. Покорпулентна, може да е подевалка или слабичка, меѓутоа може да биде убава. Така да е релативна убавината. Знаеме да си дадеме комплименти ние жените меѓу нас. Мислам дека се случува да ти каже да. Друга жена колку си убава, колку убаво изгледаш, браво за ова што си го сработела, браво за тоа. Да, се случува, меѓутоа тоа се има два типа на жени. Значи, едните се со доза на лицемерство. Добро. Значи тие се поредки се трудам да го игнорирам тој момент, иако веќе се препознава во гестикулацијата, во односот, веќе толку долго време работиме со луѓе што и можеме од експресијата на лицето да познаваме некои работи. А да, во последно време се дружам и запознам се повеќе успешни жени, изреализирани во својата сфера која што ја работат и мислам без предрасуди дека се без комплекси. Значи се повеќе наидам на такви жени и многу се радувам на тој момент. Заради тоа што немаме потреба тука од надпревар, од пазење од страна дека некој нешто ќе ти наштети, ќе каже или било што. Во последно време некако мажите се повеќе оговараат. Да, и тоа се сменија малку. Да, се сменија малку времењата. Така да мислам дека следната емисија може би треба и за мажите вака да ќе направам, само ќе треба да размислам добро за соговорници. Тања, што треба да во кој дел треба да поработиме ние жените? Се вклучувам и јас, иако сакам убави жени, сакам да пофалам убава жена сега, да не звуча малку да се фалам, ама еве како треба да поработиме на себе за да не ни биде страв да дадеме комплемент и да сватиме дека давањето на комплемент е некогаш поубаво отколку и примање на комплемент. Јас убаво се чувствувам кога дам комплемент. Тие куртуазни бонто навики воопшто исчезнуваат. Убавиот збор кратко се памети, повеќе се памети грдиот збор. Значи треба се вежба на таа или прво само контрола. Ако нешто не е добро, подобро се воздржиме. Не е тоа искреност. Ние мислиме се криеме за правеното на искреност дека без лакно на јазик можам да му кажам секому се што мислам. Не е баш така.
Не е баш така дека во секој време можеме секому му кажеме се што мислиме искрено за тоа. Значи мора се внимава да се одбере внимателно, суптилно, па да се даде комплимент. Инаку комплиментот, женскиот комплимент е поголем по мене, има тежина поголема кога жена ќе се воските убавина. Барем мене повеќе ми се, повеќе се радувам на женските комплименти. Добиваш комплименти од жени? Добивам и давам, споделам комплименти. Јас сум баш така, некој се шигам, српска жица сладкоречива. Не штедам на комплименти, да се пофалам и во моето секојдневи и колешки кои ќе се облечат. Баш се радувам кога ќе ги видам. И ќе некого забележам, што вели Ведрана, дека се со доза на скептичност, дали ми се искрени комплиментите. Човек толку веќе не може да препознае добрина и искрено, така, да мисли дека се крие нешто. Ако си куртуазен, ако си добронамерен, те прифаќа како нешто чудно. Толку ни се веќе изместени границите на таа етичност во однесувањето. Така е. Ведрана, ти се почувствувала некогаш, например, убава жена си, понекогаш да, кога ќе влезеш во просторија, каде што има повеќе жени, да некои од нив сака да те убијат со поглед? Сигурно си почувствувала. Сигурно, нам. Да. Пошто јас сум почувствувала. Да, сам да не звучам мошо. За тоа што многу често сум се ногела во ситуација каде што луѓе, жени најчесто, ќе се запознаеме, значи сме се знаеле можеби како лик, кои сме, што сме, меѓутоа не сме имале прилика да седнеме да разговараме. Кога ќе седнеме да разговараме, знаеле да ми речат, мислевме дека си многу арогантна. Јас секогаш прашувам зошто, значи многу ми интересира како јас го давам тој впечаток, затоа што никош е подобро да те доживуваат така луѓето затоа што сами ќе се направат некоја граница до каде може да одат. Зашто денеска се знае колку си добар, толку изгледаш на наивен и може да се качуваат нели сите на глава. Вака подобро да имаме некој лимит до каде може да се оди. Меѓутоа, мислам дека пак ќе кажам тие што се жени што се изреализирани понатаму не продолжува веќе тој измиски поглед, него се наоѓаме на некоја фреквенција каде што може сваќа дека не си толку опасна. Да. Па се опасна во кој поглед? На пример, знаеш како, сега, ака јас искрено, обично жените кои што среќаваат некоја друга убава жена и ако е до нив и нивниот сопруг, обично се плашат дека може би да се нивната, тој е веројатно како во животинскиот свет, паѓа, средината некако ми ја загрозуваш. Не знам, Тања, ајде, ти повеќе размислуваш на таа тема. Па не, мислам дека непознаниците создаваат и чувство на ароганција и кога никого не познаваш. Се дека не го запознаеш човекот, не можеш да судиш, тоа се пред расуди, пред да расудиш со здравиот разум. Прифаќаш нека сервирана полувистина и нека и вистина, па тогаш си создаваш нека своја илузија. Но оно што велим о зборувањето е интересно, што никогаш не доаѓа до тебе изворно зборувањето. Никогаш ти не дознаваш за тоа што те зборуваат другите. Ја барем не сум почувствувала, никогаш не знам дали воопшто некој добре, нешто не кажува или нешто како, тебе, лично, или било за кого. Не доаѓа, не доаѓа до изворот на ова, за да бидеш сигурен дека се каши да параболично или ќе чуеш за некого. Меѓутоа со годините, со зрелоста, со мудроста, човек воопшто не го засега туѓото мислење, кој е на прав пат и мисли дека има свој цели и дека е реализиран, се помалку ќе не интересираат празните зборови. Ведрана, мислиш дека ние во Македонија жените сакаме да бле? Прекинувам, значи сега се најдов влога на Вујтел и сакав да ја потпрашам нешто слободно. Ведрана, слободно, мене ми се допаѓа да има дискусија. Хоќе малку, да. Слободно, слободно прашај. Да, прашам дали имате едно дете или две, извинете. Два сина, два сина. Значи вие сте завршиле сите тие прашања кои што се по процедура кои што поставуваат? Мажена, едно дете, второ дете, веќе нема зашто да ме прашуваат. Веќе значи како по книга тераштања. Да, книга направена. А да, школски тераштања. Сега веќе нема понатаму прашање зашто да се коментира од страна. Се изреализирала во секој поглед. Е се единствено ова кое што беше мисијата, беше малце. Да, интригантна. Не, ние после 50-те години воопшто не сме веќе таргет, не сме интересни за провокација. А и нека за сега кажи. И тоа што е интересно, велам, ако си водител, ако водиш емисија со тема политика, тогаш си мудра, паметна политика. Да, да. Ако водиш нека емисија за земјоделие, евентуално, тогаш мора да си негде од нели од провинција, знаеш со крави со животни нели. А па ако си пејачка и водителка е сосема друга приказна. Тоа знаеш ти, да. Честопати се среќавав јас со такви предрасуди во животот. Значи тоа е таа ограниченост. На пример кога почнав, еве јас сега можеш Ведрана да ме прашаш. Убаво ми е. На пример кога почнав јас со мојата кариера имав 18 години и немав многу дадени интервјуа во животот, само што го почнав факултетот, отсекогаш сакав да читам и неважно, и кога бев нели на сцена, пеам, кога ќе отидов во интервју и сите реагира, о, пап,
ти си зборела. Си знала да кажеш нешто плюс песната. Добро, знаеш, за пејачка многу зборуваш, онака фина си. Кога почнав и да ја водам емисијата, сите вика, е, сеја и пејачка и водителка, кај сеја она ќе води, бе, пејачка. Кога почнав да ја водам емисијата и кога тераше, нели, се вика, е, па не си лоша, се зачува ти кажам за пејачка, онака интересно. Е, тие се тие предрасуди. Да, значи, они веќе измериле унапред колку имаш ти капацитет, па сега има изненадувачки. А не чуле ниту една реченица. Треба да го искористиш капацитетот, значи како водител, затоа што ги имаш перформансите кои се ретки. Ради тете да имаш водителка која пее и танцу има чувство за ритм. И да се исфрлиш на сцената, видиме како ние светски на водителки што се во Италија играат и пеат и танцуваат. Тоа е редок спој, ова сериозно ти го кажам јавно. Добра идеја ми, дајде Тања и да... треба наскоро да те видиме на сцена. Да уславам некоја килца и малце да повежбам. Нема баш, одри што ти стоја. Да повежбам малку. Килограми на мајка родилка. Детето колка... Така, да не ми е незгодно што си ги носам. Ништо по-секси од жена после родено дете. Ти благодарам, иако не ми пречеше многу на самодовербата. Majka mi stara govori, ne daj da srce ti izgori, srce te laže kada ti kaže da je jedina. Srce te laže kada ti kaže da je jedina. Ruža rumena, ružo rumena, zbog tebe nema sena. Ja sve bih dao, kada bi znao, kome si procvala. Ja sve bih dao, kada bi znao, zašto to nisam ja. Ružo rumena, ružo rumena, zbog tebe nemam sena. Ja sve bih dao, kada bi znao, kome si procvala. Ja sve bih dao, kada bi znao, zašto to nisam ja. Ružo Ведрана, се случуваше во животот да кажате ја она е манекенка. Дури има и песни на таа тема, знаеш. Ти имаш тело за на телевизија, па она е манекенка, па не знам. Немој да ме сватиш погрешно. Него луѓето кога ќе кажат манекенка, она по дефолт нели треба да биде со низок интелект. А зошто би те разбрала погрешно? Значи немам воопшто никакви предрасуди да јас према тоа сега луѓето секогаш ќе остана да го зборуваат тоа. Значи ние можеме. Зашто така размислуваат? На ова е лјада, зашто лјада за тоа? Значи, стварно мислам дека немам одговор на тоа. Секогаш ќе има... И тоа не е само во Македонија. Порно мислам дека само на Балкан, меѓутоа, секој го интересира повеќе да цирне нешто во туѓиот двор. Веројатно имаат повеќе време од што е потребно слободно, не знаат како да го искористат или не знам некоја паметно што да најдам. Не се реализирани во нешто, нешто им недостасува што им чепкаат по туѓи теми. Ја видовме Кайли Дженер, сестра и на Ким Кардашијан, додека сите ја пљукавме Ким Кардашијан колку е она дебела, колку е она старлета, колку она ништо не прави во животот, жената направи сериозна телевизиска емисија, односно серијал, односно направи индустрија од тоа што е самата. Не можеме да кажеме дека е глупава, нели? Или пак, еве, зборевме ја на Карлеуша. Без разлика дали ни се допаѓа или не се допаѓа, мора да ја дадаме како пример. У нас не можеме да кажеме дека жената не е интелигентна. Тоа е шумен. Може би се, јас не сум во пејачката индустрија да знам колку она добро пее, какви се незините пејачки способности. Меѓутоа немала некои хитови, не знам да споредам како Цеца, на пример што станале со години, меѓутоа се докажала во тој музичкиот свет, да кажам дека она кај да се појави привлекува огромно внимание. Тоа е смислено. Да, значи она знае, изградила, направила икона едно од себе. Значи буквално и во
Турција, мислам дека познават кај што е мажот и кај што игел фудбал или што беше. Да, па дури се трудеше во Кина да направи некој пробив таму. Интересна е и за нив. Нели он во Кина игра сега? Мислам дека колку моето фудбалско познавање кратко. Да, јас не пратам баш, меѓутоа тоа се изреализирани жени што Јелена на пример не ја поврзуваат со мажот толку. Мене тоа ме нервира преска и кажував на Татјана, на пријателка пред некој ден и кажувам ќе одам кај Бојана во емисија, морав да го споменам ова. Не, нема проблем, баш интересно и смешно е. Да, па во склоп на емисија и на Муавето. Ми вика, која Бојана Скендеровска, на Скендеровски жена му? Ми викам Бојана Атанасовска Скендеровска, која што беше мистичко, да. За нека година обратно ќе биде. Кој Скендеровски, на Бојана мажот? На Бојана сопруга, да. Пази, тоа е некако и нормално во наши услови, а мене лично не ме навредува затоа што се чувствувам дека сум реализирана и имам свој идентитет. Тања, мислиш дека некогаш и убавите жени па мудро може и го користат својот изглед полесно да се протнат во животот? Да, убавината е лична карта, значи можеш да поминеш убавина, меѓутоа не долготрајно. Некош може да ти штети, некош може во секој случај благодет. Значи да не се заложувам, исконска потреба е на човекот да се разубавува. Култот кон убавината е древен колку и човекот и тоа е нешто кое треба да се негува, но секогаш да се има рамнотежа во сите тие пореви да за убавина. Сега гледам една секс икона вака, да гледам Мерлин Монро од секаде. Многу икони има овде. Да, и баш сакам да кажам ето уште една убава жена која го плати данокот на тоа едно време, да. Не време. Да. Многумена ја гледа како интелектуално инфериорна, напротив, она беше начитана, доста книги, не само покрај сопругот писател, патеше од дислексија, некои такви моменти, меѓутоа, ете го данокот на неприфатеност, а не на плавуша од времето, нели, 60-те години, а совршенство од убавина. Баш, ако зборуваме, нели, за совршенство, совршена убавина, неповторлива. Па ете го... За вкусови пакет ќе се нишам тука. Јас сакам повеќе црни жени, така да. Јас сум на Муника и Белучи, така ти ми се. Понекогаш, кога гледавме прилогот за со извадок од твојот текст, Тања, дури да си председател на држава, како што е Колинда, джабе ти е, залудно ти е во денешниот свет, затоа што секогаш се чувствувам, барем јас, од тој пример, дека секогаш ќе те гледаат како пар добри гради и задница. Мислите ли дека е? Дека секогаш жената ќе биде синоним нели за убавина, но и да си претставател на држава пред се ќе пратат какви ти се градите, како си скочила на плажа. Сам Саркози да го видиме на плажа, ништо посебно нема да не возбуди, нели? Веројатно. Или Трамп. Во купачи. Да, не може да биде толку атрактивни како жена, меѓутоа тоа не значи дека една жена без разлика дали е претставател на држава, па сега треба да сокрие својата убавина само заради тоа што да третира дека е она паметна. Не може, значи да напротив. Да ја сокрие, она има една раскошна убавина, значи да е до соролка закопчена, пак ќе биде раскоша и сексипилна жена и многу е своја и храбра. Да, да. Искочена од Балканот. Она не може на плажа да биде во нуркачко дело, скијачко, жената нормално да излезе во костим за капење, а таа зависи пакост на новинарите, на папараците е веќе видено и поминато. Исто е со Карла Бруни. Да. Значи на фотографија да се гледа на таква блага уметничка еротичност, да ништо вулгарно не можеме да видиме. Има многу жени кои се облечени, баш облечени, па делуваат многу по-провокативно и вулгарно. А патем тоа е описна нејзината работна позиција, тоа е модел, фотомодел, не можеме да судиме за изгледот. Е, сега другата страна на дискусија, што како еден председателка или премиер, мораш да внимаваш, значи, тој моблез оближе, што се вели благороднишството или племството, не обврзува да се однесуваме по протокол. Треба да се внимава, кога си на таква позиција. Сега се сетив на ете машка варианта. Ама Тања, ама ти си на плажа на одмор, каде да одиш на плажа? Тоа е јавно место. Јавно место. Освен ако немаш некоја вила со приватна плажа. Ти се сетите вие на Дачич. Нормално, нема потреба од криење, бо вината нема што се крие, треба да се види тој раскош. Госпомна Дачич? Дачич, госпомнам, се сетив нова дека благородничката титула, тоа брзо да се однесуваш пристојно, затоа што одговараш за националниот идентитет. Дачиш влезе во емисија со новинарка која во спонтано во разговорот му го покажа меѓуножјето. Тоа беше скриена нешто камера. Нешто подскриен. Меѓутоа тој требаше како премиер веднаш да се стопира, затоа што тоа клипче цел свет го виде за собрзината на светлината. Да, значи, да, како тој немаше проблем со тоа. Добро, немаше... он е посебен профил на човек, да. Он и пее, нели, ги забавува гостите во дипломатските, да. На дипломатските но вечери. Но има одговорност да внимава каде ќе влезе, со кого емисија и како нели да се справи со тие провокации. Има одговорност како премиер. We'll be right back.
jednog dana kada odem, jednog dana kada odem ja, ostavit ću pesme moje, da i staro društvo zapeva, pesme moje, pesme moje. Ni za šta me ne krivite, ostanite s drugovima, iza mene živite. Ej, Danka, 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 o Marija. Ej, Branka, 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 prokleta je ova nedelja. Sreće nema ni ja, dotako sam dno života, prokleta je ova nedelja, prokleta je ova nedelja. Организирано добавење и здравје, имавме панел дискусии во Александар Палас, на кој што поминавме убаво. Една од моите дискусии беше дали ги дозволуваме естетските интервенции, оние се разбира умерени, како размислувам за нив и со задоволство, нели, зборевме на таа тема, ми е драго што бев дел од тоа. Тебе сакам да те прашам, како реагираш ти, например, на коментарите, обично се жени кои што коментираат, е, како не, она е убава, цела е вештачка, има уста, има веги, има трепки, има шатирана коса, има ногти. Како реагираш? Ги одобруваш, например, тие естетски интервенции, да речеме, нормални се, не оние за бегани? Да, значи на конференцијата на жени профемина што организиравме и оваа година по трет пат, имавме можност да видиме, да слушаме многу интересни работи и да се дружиме таму секако. Јас што мислам за тоа, значи јас немам проблем со никакви, значи ни со естетска хирургија, ни со ботокс, ни со лифтинг, се додека жената се чувствува среќна кога го прави тоа. Значи буквално немам предрасуди за ништо што сака жената да го направи за да се зголеми нејзината самодоверба. Добро. Без разлика дали е тоа видливо или не. Значи дали го прави, само јас викам поривот кој што те тера да го направиш тоа да биде за себе, а не за другите, заради тоа што некој ти рекол дека имаш мала уста. И тоа не било една жена или маш или повеќе луѓе ти рекле дека твојата уста е мала, ако тебе се допаѓа. Да не биде како лечење комплекс. Да, буквално така, него се осеќаш дека си позадоволна кога направиш тоа, дека имаш поголема самодоверба и ти ќе се чувствуваш поубаво. Значи поривот за кој што го правиш да биде вистинскиот. Значи истото го кажам и за тетоважите. Значи јас обожавам тетоважи, имам 3-4 и сакам секоја да има значење. Ако ставиш нешто на твоето тело кое што нема никакво значење, не ја разбирам поентата за што си ја ставил. Сега не мора да биде таа јасна порака за другите. Нека биде за себе. Меѓутоа си помагаш самиот себе тука да се чувствуваш поубаво. Значи буквално немам никакви предрасуди за луѓето кои што сакаат жените, па дури мажи има кои што користат ботокс. Во последно време се повеќе, па зошто никогаш мажите не ги прашуваат што ти ставил ти ботокс? Мислиш дека си стар зошто имаш сега проблеми со како се викава со брачки и со не со колаген. Како ви втор пубертет или како ги викаат? Аха, андропауза. Е, мажите ги наскри андропауза, да, значи имаш ти проблем со во тој период си, зошто нив не ги оптеретуваат со такви прашања? Твоја жената можеш да си направи што сака ако она мисли дека изгледа поубаво, така зошто за не? Така, како размислуваш ти за овие кои што ги осудуваат тие кои што прават веќе нешто никој на себе? Никој нема право никога да осуди. Тоа е прво, а ништо по-природно од потребата да си убав и да си од убав по-убав. Да се разубаваш ако ти е достапен начин, значи многу мина не може да го направи. Тоа јас сум сигурна дека многу жени би го правеле тоа да можат и финансиски и било што да им дозволи, а и да се расположени. Значи треба да си расположен да работиш во себе. И апсолутно поздравувам било каква и естетска и реконструктивна хирургија ако му чини задоволство. Ако е внатрешно несреќен, тогаш ќе оди во недоглед. Тогаш ќе ништо нема да се тука подобри. Тука психотерапија. Да. Тогаш веќе може би тоа е таа тема кај нас. Да се види, да се пронајде идентитетот, каде е идентитетот. Зошто се ако се оди во крајност, јас секогаш го кажам како пример, многу ми е жал за Майкл Джексон, кој отиде во крајност. Кога ќе се отиде во крајност, тогаш има лоши негативни последици. Значи кој сака да се тетовира, браво, се радувам на сечија тетовира. Ако ја не сакам да се тетовирам, не значи дека ќе осудам некој кој се тетовира.
или било што прави во живот. Значи, ние не смееме да тргнуваме од себе си. Ако ја не конзумирам никотин и не пушам, не значи дека другите што пушат се нешто... Се најлошите луѓе на светот. Ама тука е тоа се флоскули и стереотипи. Значи, ние мораме да се прифатиме што сме различни. Таа различност не разубавува си. Тања, ти си педагог, значи ти си дел... Се трудам да бидам. Па, добро си, според мене. Ти си дел од еден многу сериозен и важен процес во развојот на... Воспитно образование. Така е. Мислиш ли дека ние тука имаме проблем од најмали нозе, односно тоа како не воспитуваат дома мајките? Да. Например, честопати во нашиото секојдневие, кога се зборува за мажот ја изневерил својата сопруга и честопати нели се слуша коментар, а најчесто тоа се за жал и мајките и нечии баби и така натаму викаат е добро де машко маш, е добро де сега имал некоја, е па мојот немаше ли, е за тоа ли сега ќе правиш проблем? Мислиш дека тука имаме проблем од стартот? Јас пак со моите литературни дела, Толстој има одлична психоанализа во романот Ана Каренина, били машкото неверство е како стакло, на стаклен нозе, а женското е тешко како железо, да. А пропол сонот на Ана Каренина дека ќе заврши под воз, под железните тркала на возот. Таа сама себе не може да си го прости неверството нели во романот. И така остана. Ке мажите тоа нешто кое поминува лесно, а ке жените многу потешко. А заклучокот би бил дека први неверството не мора да е причина за развод или за прекин на врски. Тоа е индивидуално, зависи, нели? Торо, ние сме сите промискуитетни во природата на нештата, ако веруваме дека сме по потекло од мајмуните или со човековата еволуција, промискуитетноста. Начинот на воспитувањето, значи моралните норми, религијата, сето тоа не држи во некој брак каде што сме верни додека смртта не на раздели, па она фора нели аз се викам, аз се казва смртта. Кој ќе излезе нели? Некој не на раздели. Така да тоа е многу многу сериозно дискутабилна тема за неверството, а воспитувањето е многу важно, значи за родишот на јадрото на еден човек е во семејството, првите 7 години се создава човек. И ти ако го научиш детето од мала возраст да знае први тие културни навики наместо а да каже молам, да знае да каже благодарам, се извинувам. Целиот живот ќе ги користи молам, благодарам, се извинувам, фал, нема да му пречи кој ќе го користува. Исто е со сваќањата за машко-женскиот свет. Значи, подеднакво треба се воспитуваат. И момчињата и девојчињата имаат право на солзи, и момчињата и девојчињата имаат право на, ете, на неверство. Не треба да ги судиме жените повеќе од колку мажите. Ние сме полни со вербални сексизми, кај нас ке сретнете термин распуштеница, она која често го кажувам и се лутам, а нема да слушате распуштеник. Тоа е господин разведен, а таа е распуштеница. Видрна, ти не си се уште мажена. Те се зезавме нешто на телефон кога ти реков ќе видиш како е кога ќе имаш мало нема веќе така лабаво да си лежиш под дома. Да, јас имам проблем со спиењето, тоа ми е. Не знам, тоа беше се онака на шига. Ти се случува да имаш притисок од средината, ајде зашто не се мажиш, кога ќе се омажиш, па деца кога ќе раѓаш, па како мислиш ти вака, па не можеш вака да шеташ, па другарките ќе ти се омажат, ти шо ќе правиш? Се чувствуваш ли понекогаш под притисок? Притисокот цело време постои, меѓутоа јас како да не го осеќам воопшто. Значи тоа буквално поминува низ мене и си оди од позади. Јас не го перцепирам. Значи воопшто нема притиска тоа дека јас во февруар ќе направам 31 година и како било касно. Кој е репер да каже за тоа рано или касно? Значи, кои се тие години допре... Не пишу ни правила ке нас. Да, во времето нашите мајки кога се мажеле, тоа биле 21, 22, 23. А во времето на нашите баби па на 17, 16 понекогаш. Да. Сега, например, моите другарки имаме 5 години постари, 5 години помлади и мислам дека во последниве 3 години веќе се изгуби тоа, значи на 25-6 ако не се омажат. Да, година крај. Да, не се омажат за 3-4 години, затоа што им се пометиле, малци имаат веќе повисоки критериуми, знаат повеќе што сакаат се изградиле како личности и чекаат негде до 35. Значи, многу е интересно што веќе на овие години многу потешко се одлучуваат не заради само партнерот дали го имаат или го немаат, значи секој со својата среќа понатаму, меѓутоа генерално мене не ме притискаат такви работи. И многу почесто го слушам од млади девојки. Значи, ајде, кога мислиш ти биолошкиот часовник од куцува или не знам што, че сигурно нема се умажам само заради тоа што дошле годините. Кој одлучува тие години дека дошле?
Дошло е 23, дошло на 30 или на 35. Кога е вистинското време? Дали некој никогаш одговорил на тоа прашање? Кога ти го почувствуваш? Да. Вистинското време. Индивидуално, часовникот на професионалниот кариерен развој ги помести границите. Бабите не докторирале, не магистрирале. Значи, биле предодредени да раѓаат. Денешните жени сакаат и да завршат, да се реализираат и во својата професија, па тогаш семено. Го оправдуваш тоа? Пак ќе кажам, не сме, ниту можам да судам, ниту да оправдувам. Индивидуално, точно е дека треба избор да се има мерка, не може да се раѓа после 45, може, Клудија Кардинал, имаме екстреми, меѓутоа би требало некоја оптимално време кога жената може да се... Па и Моника да Белучи роди Моника Белучи, да, на 40... Тоа е привилегија на жените да родат на тие години и јас сметам лично... Ама и природата мој... била лоша со нас? Например, во тој дел, да речеме, да, секогаш на нашиот... Да, мажите може да права деца на 80 години, како Чарли Чаплин, таму пример има. Ние не можеме да раѓаме, пак сме ограничени тука. Сакав да додавам тука, така јас... Само ова не е притисок врз тебе. Не, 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 воопшто не го врзувам јас бракот со децата. Значи, не мораш да си во брак ако сакаш да имаш деца. Така, е, и сега имаме напредно размислување. Не мораш да се мажеш ако не сакаш да се мажеш. Не треба едноставно младите девојки да дозволат да ги притиска ни мајка, ни баба, ни тетка, ни другарки, тајде да чуваме заедно деца, дека кои ќе ми ги чуваат или ја ќе ми ги чувам. Mm-hmm. Значи, воопшто никаков притисок не треба да има од општеството, секој треба да се осети во моментот кога е спремен. Сите викаат нема никогаш да осетиш дека си спремен. Веројатно вие сте мајки, па ќе ја потврдите тоа дека не знаете кој е вистинското време. Никогаш нема да биде спремна, верувај. Ова како те слушам, значи најлошо ќе биде да се омажиш затоа што мислиш дека ти е време да се омажиш, затоа што така треба, некој ти наложи, значи ќе се омажиш кога ќе осетиш потреби, кога ќе најдеш сродна душа по можност. По можност. Ти посакуваме побрзо. Ај сине, кога ти е време? Колку рече години имаш ти? Ај мајка, до 33? Не, навистина, кога ќе го почувствуваш тој, тоа е веројатно момент. Не можеш да кажеш, ей сега за една година ќе си најдам сериозен и ќе си се омажам и ќе си родам на 32 и 5 и така натаму. Не може да се морализира, да се попува на ништо. Тогаш веќе влегуваме во предрасуди. Да, секако ти посакувам да станеш мајка, зашто тоа е едно исконско чувство што мора да го почувствуваш. Благодарам на таа. Ја нападнавме. Нешто друго ми кажува за многу година. Ако терај го тоа понатално, ама може нешто да не се предвиди. Имаме уште еден прилог, зборуваме за, може би е сега малку по-различна тема од тоа што го почнавме, но е тука близка е. Зборуваме за процентот на мажите на позиција во однос на жените на позиција. Поразувачки е, и кај нас во Македонија, и во светски рамки дефинитивно. Но, ајде да збориме за машко-женските работи. Што е машка, што е женска работа, дали жените може да бидат на позиции, дали мажите се предодредени да бидат на главни позиции, зошто е тоа така, имаме прилог за тоа. Да видиме малку проценти, математика. Родовата еднаквост помеѓу мажите и жените е секогаш актуелна тема, која е под лупа на невладините организации, институциите и науката. Борбата на жените за нивното признавање како човечки битија и за стекнување на основните човекови права се уште не е завршена. И покри подобрените услови за жената и поголемите права, уште постои родова нееднаквост и се назадува целиот процес на остварување на правото на жената во целиот свет. Поделбата на трудот врз основа на полова припадност е една од главните причини зошто сиромаштијата кај жените е поголема. Дискриминација во политиката, општеството или некое друго поле дава јасна слика за дискриминацијата на жената. Сите човечки суштества се раѓаат слободни и еднакви, но постојат посебни меѓународни договори за заштита на правата на жената. Но зошто правата на жената се оделуваат како посебни? Доколку за миг се навратиме во нашето детство, би се присетиле дека родителите научеа дека женските не се играат со камиони, а машките не се играат со барбики. Ова не води до традиционалниот стереотип на поделба на улогите, кои ги учиме уште од најмала возраст, а потоа ги прифаќаме како нормални. Македонија се уште е заглавена со стереотипите, ако ја анализираме родовата еднаквост во земјава. Учеството на жената во политиката е главна цел на стратегијата за родовата еднаквост од 2013 година. Законската рамка сугерира квота од 40% жени на парламентарните и локалните избори, која тешко се остварува. Статистичките показатели од неодамна укажуваат на нееднаквост во многу полиња. Например, иако 57% со докторат се жени, а само 38% од наставниците кои се вработени со високо образование се жени. Во медиумите, учеството на мажите е застапено со 71,8%, наспроти 28,2% жени. Во политиката, жената без исклучок е во сенка на мажот лидер. Но оно што е најтажно,
е тоа што е битно да се оствари законска квота за застапеност на жената во политиката, наместо да се води вистинска борба за равноправност помеѓу жената и мажот. Во Македонија, од вкупно 20 министерски позиции, 4 им припаѓаат на жените, што е поразително во однос на другите земји. Министерски позиции се застапени со 52% во Бугарија и Франција. Словенија е со 50%. Она што жените ги мотивира е се поголемата застапеност на жените во големите сили на светот. Тереза Меј, која е премиер на Обединетото кралство. Ангела Меркел, која е избрана за прв женски лидер на Христијанско-демократската унија во 2000-та година и избрана за канцелар на Германија од 2005-та година. И она што беше вистинско освежување е фактот дека за прв пат на Балканска земја е избран женски председател. Во 2015-та година, Хрватска ја доби првата жена председател, Колинда Грабар-Китаровиќ, која служи за пример дека во еден свет на мажи, со упорност и борба, можеме да дојдеме до она по што мечтаеме и за која имаме амбиции. Борбата против родовата нееднаквост не смее да престане. Жените треба да ја променат најпрво својата свест за самите себе, а потоа ќе се смени и свеста на мажите. Дури потоа нема да се говори дека ова е свет на мажите. Дали ова свет на мажите? Толку убав прилог да нема постоа што кажеме веќе. Па нешто кратко, и онака завршуваме. Да. Не, се уште свет на мажите, меѓутоа во поглед на еманципацијата жените многу напредна, ние сме еманципирани жени и влеговме во сите професии. Да, да не се. Таму не смеа никола да воза. Сега се ги дозволија и тоа нека веројатно нека политичка, она што го спомна во прилогот, политичка игра да се покаже принцо, да покаже дека ете и Саудиска Арабија има жените право да им дадовме право. Но се уште те пат новинари, или нема врска им дадоа на жениве да возат. Проблемот е тука, зошто да мораме со проценти да влезат, зошто тоа не е спонтано, затоа што жената заслужила да биде на таа работна позиција. И секако она што го кажавме дека е тешко да се направи рамнотежа во светот на семејството, раѓањето, децата и професијата. Тука е проблемот. Па добро, сега дозволија и мажите додат на трудничко? Да, може немаш да родат. Може и тоа ќе го направат. Оној филмот секаш ми е хорор. Со Шварцене и Дени Витови. Да, тоа пододиме. Да оди на трудничко во смисла на тоа да земе место жената трудничко. Да, може, тоа може. Три месеци мислам дека трае. Меѓу тоа се плаша, не ми отидат крајности. Ја нападнафме ведрана со трудничко, со деца, со ова. Да, спонтано, тоа е како параболично. Ова е обработка психичка. Ведрана, како размислаш ти, например, еве, многу ретко гледаме жена да е директор на некоја фабрика, нели тоа не е женска работа. Ритко, јас на пример се радував многу пати кога ќе видав жена дека вози автобус. А не знам зашто се радувам. Ете, веќе леле, видеа колку е силна, она вози автобус. Или пак на пример кога ќе сретнеме жена таксист. Како размислуваш во овој дел? Јас размислувам дека силна жена е паметна жена. Значи не ти треба многу сила за ниједна машка работа во наводници. Има тука мускули, нема да копаме, да. Генерално жените може да ги прават се тие работи, меѓутоа не се сложувам дека треба по статистики 20-50% жени да бидат толку вклучени таму, ако нема доволно во тој сектор жени, ние со сила да ги напикаме буквално да ги најдеме од нигде и да ги ставиме него треба, како што кажа професорката, природно да дојдат и да не треба да се борат они за тие позиции. Меѓутоа кај нас се уште останато на принципот кога ќе одиш на разговор, затоа што тоа ми се има случајно, пробав во една поголема компанија кога аплицирав и HR-от кој што беше жена во моментот да се осуди да ме праша што јас не сме, мислам дека не сме да се осуда да праша такво нешто, дали си мажена, дали планираш да раѓаш, па кога планираш да раѓаш, па дали едно или две. Значи, тоа значи те планира ти не си родила, можеби ќе родиш, па ние треба да ти плаќаме или да 9 месеци или 18 нема да доаѓаш на работа или било како. Е, тоа е дискриминација. Да, класично. Тоа што кај нас се уште постои, меѓутоа она веројатно сака да се докаже на својата работна позиција колку е добра во тоа што го работи или било како, меѓутоа не треба да дозволи да биде тоа така. Прво, ние сами себе треба да си помогнеме за да имаме некој статус во општеството, не треба да чекаме, сигурно нема да се изборат мажите за нас, а од друга страна не треба ни да правиме паради околу тоа и да го сваќаат феминизмот многу како крајност. Како да, феминистка, како о, бега ова феминистка. Машкоданка нека. Да. Чудна е малку, многу, да. Многу лошо се доживува зборот феминист. Ти спомна, кога се договаравме за емисијата, дека убаво ќе беше да имаме една активистка. Да, не успеавме да донесеме. Да, права, беше кратко времето. Значи, изворно да зборуваат, ние сепак ја не можам да зборувам во име на феминизмот.
Исто и јас, меѓутоа сепак да, тоа постои уште кај нас и ми е жал што тоа и од жени го практикуваат на работни позиции. Секако треба сами да се избориме, мислам дека сме способни за секоја позиција да работи жената. Во неудобна видов дека имаме жена дзидар. Да, ја заборев како се вика жената, баш ја видов на негде по овие женски групи, ми беше многу интересно. Да, значи, застапени сме сегде во Европа, веќе нормално одамна возачи на автобуси, на трамвај, на било што за жени. На месечина, се нурна, 2000 мили под морето, работните позиции не се исти, не се платени како мажите и на високи функции. Тука е, ама оди натаму. Оди натаму. Има надеж. И не, и не треба да се жалиме многу, да, дека не е баш. Да ми мои, на така е. Кои почитуваат жени се со пиетет. Секако, нема секакви одините и од другите. Да, да гледаме позитивно на нешто. Позитивни да биде по-добро, одиме кон тоа. Навистина, не можев по-добри соговорнички од вас две да смислам и да спојам во оваа емисија. Веројатно, ќе ми бидете среќа да имам повеќе вакви тематски емисии. И многу ми е драго што ја прифативте мојата покана. Навистина ми е чест што сте тука, затоа што ве почитувам многу и сметам дека сте убави, реализирани жени кои што треба да бидат само пример за сите оние останати. Јас како добра домакинка не ви дадов ни збор да кажете фала, ама јас сакам да кажам дека се радам што запознав еден ведар млад лик на младите како ведрана, да ведрана и то сакам само напред и да родиш кој ќе ти дое време. Да. Не стига или другата која. Ми благодарам вас на поканата и на убаво кој што ми беше супер ми беше, зашто не се сеќавам дали сум била во друга емисија во овие 10 години. Значи, секогаш сум од таа страна. Да. Мислам, да, како реков, да, почистена. Да, треба да се срекна, ама срекна сум, без разлика. Мене ми убаво, интересно ми е, што имаме да разговараме за некои женски теми кои што имаме многу да разговараме. Да, имаме ни доволно време. Не е една емисија, значи имаме секоја што да се каже, меѓутоа и да почнеме од негде. Ке се најдам јас и друга тема, ќе ве викнам во комбинација. Мојата пријателка од Агенс, собственичката на фирмата Агенс, која што изработува македонски мотиви, они се веќе долго во таа работа, ми рече вака. Значи, ова што ќе ти го дадам, ќе го дадеш на тие две преубави дами и ќе им кажеш дека мислам да продолжат такви какви што се и да сватат дека не е мана да пофалиш нели некого и да мислиш дека некоја е убава. За вас обетки од Требеништа Република Македонија. Да, ништо поубаво од македонски. Фала ти Дани, да, те поздравуваме во овој момент. За убавите дами вели убав подарок. Јас сега да не го отворам и вториот, ќе си го земете тука. Е, кога ќе ве погледнам вака, си мислам дека никогаш во животот не сте пробале чоколадо. А не па крофните од Донат Фактори. Ама велите двете дека многу сакате да. Да. Јадеш блага? Редко, меѓутоа кроф не јадам леле како изгледа. Ова да не го пробам, морам да го пробам. Ова не смеш да го пропуш премногу. Треба да се дегустирали после. Не, не мора, премногу се големи. Да. Треба правам онака. Ета баш така, баш така, баш така. Ова е за вас двете, ќе си ги земете после подаруците. Многу се сликовити. Пребав изгледа, сигурно сум дека се вкусни. Многу се вкусни, јас не ги јадам често затоа што внимавам, ама верувајте дека кога се частам еднаш неделно, тоа е обавезно Донат Фактори. Дами мои, навистина ми е драго што прошетавте низ улица Македонија и се надевам ќе имам уште еднаш прилика вака да си обштам пред камери со вас за разни теми. Ти благодарам многу на поканата, многу ми беше драго, прво доаѓам во твоје во студио, се надевам дека уште еднаш ќе ме викнеш вакво во одрешто. Со задоволство. Драги пријатели, тоа беше се што подготвивме за ова издание на улица Македонија. Се трудиме да внесуваме новини, да ви бидеме интересни. Се надевам дека и со оваа тематска емисија срушивме многу бариери, освестивме многу жени, замолчавме многу мажи и охрабривме млади девојки да се градат на вистинскиот пат. Им благодарам на Infinity што секогаш ми помага да не морам да се мачам што да облечам и да мислам што да облечам. Им благодарам на Солон за лесните чекори, за удобните чевли. Читете ulica.mk, гледате Улица Македонија, пишувајте коментари на социјалните мрежи, прифаќаме секакви коментари и предлози. Ширете љубов, сакајте се и гушнете го тој до вас во моментот. Слушаме убава музика за крај, ве сакам. Еден ден некаде некогаш, штом сите.
novo. Na ista ulica, isti broj. Ne treba da smevka sol za zbor. Dojdi, ja sam sve što tvoj. Sunce gledam, sunce ne me greje. Dupla vodka i ništo važno ne. Kaj i da si, erde, denke svatiš. Ja sam to što čeka da se vratiš. Sunce gledam, sunce ne me greje. Dupla vodka i ništo važno ne. Kaj i da si, erde, denke svatiš. Ja sam to što čeka da se vratiš. Za sekunda etna vod tebe spod. Stanu baš sećija svojina. Mu praviš društvo na sekoj skod. No jedan den nekade nekoga. Štom grti svrtat za sekogaš. Podigni slušalka, pušti zvor. Dojdi, ja sam se ušte tvoj. Sunce gledam, sunce. Sakam nekoj drug te ljubi. Sunce gledam, sunce ne me kre. Dupla vodka i ništo važno ne. Kaj i da si, eden denke shvatiš. Ja sam to što čeka da se vratiš. Kaj i da si, eden denke shvatiš. Ja sam to što čeka da se vratiš.